Бројките 52, 62, 89 и 100 не се на дента на Рамазан Бајрам, него тоа се на деновите наназад што биле, зашто учев неколку пати, инкубацијата на овој вирус е од 1 до 14 дена, просечно 5,7 дена. Така да бројката 52, 62, 89 и 100 се однесува на 7 до 10 дена наназад, кога имавме непочитување на овие мерки, а кои што беа дадени во препорака на јавноста за да ги почитува овие мерки. Како што гледате, вториот бран ни се појави сега и доколку можам епидемиолошки да се изразам, вториот бран од 26 навака може да се направи транслација која би го помериле во лево, дека тој ќе се поклопи или скоро ќе се поклопи со бројот на заболени во април месец.